Добро ви вечер, добро дојдовте во најновото издание од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Се надевам дека сте ги уплатиле своите седум среќни броеви на време и сте дел од вечерашното Лото издание. Знаете дека играте за 10 милиони денари, сума гарантирана од Државна лотарија, толку изнесува нашата премија, односно нашата седумка. И секако да не ја заборавиме и премијата на Џокерот, која што се зголемува од кола во кола, над 1 милион 800 илјади денари изнесува оваа вечер. Па, можеме да започнеме откако ќе го добиеме зеленото светло од страна на комисијата. Добро вечер за вас, добре дојдовте. Господја Билјана е вечерва претседател. Можеме ли да стартуваме, Билјана? Да, може да започнеме и оваа вечер, сѐ е подготвено. Ни преостанува само да посакаме многу среќа на сите играчи на Лото и на Џокер. Ви благодарам многу. Започнуваме веднаш. Останете со нас. Ајде да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 30-то коло е 2 милиони 821 илјада 260 денари. Има одиграно 94.042 Лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 1 милион 410 илјади 630 денари и фондот за седумка 10 милиони денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Излекувањето може да започне, топчињата нека паднат токму сега. Играчи, ви посакувам многу среќа. Да видиме кои ќе бидат вечерва среќните лото броеви, што ќе ни донесат истите, за што поточно ќе славиме, какви сѐ добивки ќе имаме на нашата добитничка листа. Па, ајде да започнеме со бројот 28. Првиот извлечен број е бројот 28. Одиме понатаму, на ред е вториот лото број. Следниот број е бројот 15. Го извлековме бројот 15. 28 и 15. Продолжуваме со извлекувањето на третиот вечерашен број, а тоа е бројот 2. Заокружите го бројот 2. Продолжуваме со извлекувањето на четвртиот број. 33. Го извлековме бројот 33. Овој број ни донесе и добивки со четири погодоци, 41 четворка. 300 денари изнесува оваа добивка. Но оваа добивка може да се удвои доколку го извлечеме црвеното топче. Следниот извлечен број, драги мои, е бројот 17. Го извлековме бројот 17. Овој број ни донесе две петки сега за сега и многу добивки со четири погодоци. Продолжуваме со следниот број. Следниот број е бројот 11. Шестиот вечерашен број е бројот 11. Многу петки и многу четворки, сѐ уште немаме добивка со шест погодоци. Ајде, нам ни остана уште само еден број до крајот. Ја пропуштаме можноста за седумка, но играме за шестка. 31. Го извлековме бројот 31. Овој број ни донесе три шестки и многу добивки со пет и со четири погодоци. Ова се среќните броеви: 28, 15, 2, 33, 17, 11 и бројот 31. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 2, 11, 15, 17, 28, 31 и бројот 33. И можеме веднаш да го проследиме и неофицијалниот извештај. Вечерва со шест погодоци имаме три добивки со вредност од 105.423 денари. Со пет погодоци имаме 68 добивки со вредност од 3101 денар и со четири погодоци имаме 1188 добивки со вредност од 300 денари. И во следното коло играта за 10 милиони денари. Честитки од мене, од целиот тим на Државна лотарија, Канал 5 телевизија, се разбира, до сите оние кои што вечерва си освоија добивка, кога е во прашање главното извлекување, односно првото извлекување. На останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Е, сега, пред да продолжиме со втората игра Џокер, имам одлични вести за вас од најсреќниот сајт, тоа е megawin.mk, нашиот Juicy Cash Jackpot изнесува над 13 милиони 500 илјади денари. Кликнете веднаш на megawin.mk, пробајте си ја среќата, затоа што можеби токму вие ќе бидете следниот Мегавин милионер и можеби ќе имате таа среќа да станете добитник на оваа премија Juicy Cash Jackpot, премија која што изнесува над 13 милиони 500 илјади денари. А сега во продолжение, ајде да се потсетиме на првата освоена добивка од Инстант лозот Титаниум. Можеме да го проследиме прилогот, а веднаш потоа се враќаме во студиото. Драги мои, се наоѓам во салонот на Гранд Ауто. Возбудата е на врвот. Денес ја доделуваме првата главна премија од Инстант лозот Титаниум. Лоз кој што минатата година во месец ноември Државна лотарија го пласираше во јавноста и кој што во својата понуда има 14 возила, седум автомобили Ford Focus и седум автомобили Ford Kuga. Денес се запознаваме со првата среќна добитничка на овој прекрасен автомобил Ford Kuga. Честитки велам од срце за госпоѓа Радица Станкова. Повелете тука да поразговараме. Честитки за вас. Благодарам. Клучевите се за вас. Сега од тука овој автомобил ќе оди за Штип и ќе се вози токму низ улиците во Штип. Благодарам. Како сте, госпоѓа Радица? Возбудено и среќно. Аха. Каква беше реакцијата кога дознавте дека сте добитник на една ваква премија? Моментот кога видовте дека добитниот Инстант лоз крие во себе три исти симболи, Ford Kuga. Па се возбудив и бев пресреќна оти прв пат добивам толкава убава и голема награда. Така, а не ви се веруваше? Па не. Вие бевте во потрага по некоја сума? Не, јас повеќе во сумата гледав отколку во автомобилот. Меѓутоа, кога го добив и не верував дека ќе бидам јас таа баш добитничката на колата. Но еве сега се уверив. Така, а колку Инстант лоза купивте дента? Па изгребав една, ми се падна 100 денари, ја заменив за друга. Решивте да замените веднаш на лице место? Да, на лице место ја заменив и ја добив колата. Така, во моментот на кого се јавивте? Па прво на мажа ми, па после на децата. И каква беше нивната реакција? Па и тие возбудени, среќни беа. Аха, веруваа ли дека сте добитничка? Не веруваа многу, меѓутоа па имаше некоја возбуда и среќа се среќни. Редовен играч сте на Инстант лотаријата? Па гребам, си ја испробувам среќата почесто, да. Ми кажавте пред да започне снимањето дека сте биле добитничка на помали суми од нашите инстанти, но еве прв пат добивате една ваква главна премија. Да. Така, ви честитам од срце. Кажете ми, имате ли некоја порака до сите оние кои што не следат и кои што и тие се надеваат на една ваква премија? Што вие би им порачале? Ја им порачувам нека гребат и нека веруваат, среќата доаѓа кога најмалку ја очекуваш. Да. Така, убаво кажано, госпоѓа Радица. Ми споменавте дека не возите. Не возам. Ова ќе биде добра можност и добра причина да си положите за возачки испит и да бидете независна во тој поглед, да не зависите од вашиот син и од вашиот сопруг. Да. Може договорено? Да, да. Ете, се договоривме. Поздрав за вас, ве испраќам од тука, од салонот на Гранд Ауто со нов автомобил Ford Kuga. Благодарам. И вие пробајте си ја среќата со Инстант лозот Титаниум на Државна лотарија. Поздрав до нашата прва среќна добитничка на главна премија од овој Инстант лоз. А сега, драги мои, продолжуваме со втората игра Џокер. Останете со нас. Се е подготвено за Џокерот. Ајде да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Уплатата за вечерашното коло е 477.900 денари. Фондот на добивки е 238.950 денари, а вечерва премијата на Џокерот изнесува над 1.880.000 денари. Извлекувањето може да започне, топчињата нека паднат токму сега. Џокер играчи, ви посакувам многу среќа. Ги извлекуваме сите шест броеви одеднаш и за кратко ќе ја дознаеме нашата среќна џокер комбинација. За почеток, запишете го бројот 8. Потоа запишете го бројот 6. Бројот 4. 7. 5. И за крај запишете 0. 864750. Можеме да го проследиме неофицијалниот извештај. Со четири погодоци имаме три добивки со вредност од 10.522 денари. Со три погодоци 35 добивки со вредност од 902 денари. Со два погодока 285 добивки со вредност од 111 денари и со еден погодок 2704 добивки со утешна вредност од 30 денари. А во следното коло нашата џокер премија ќе изнесува над 1 900 000 денари. Честитки уште еднаш до сите оние кои што вечерва си освоија добивка. На останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно извлекување. Бидете постојано со нас и бидете во игра. Секоја среда и сабота сме со вас во 20 часот на Канал 5 телевизија. Довидување.